СДСМ денеска изнесува дополнителни информации кои ќе ѝ помогнат на Државната комисија за спречување корупција, но и на сите надлежни институции во целосно расчистување на овој случај. Денеска ќе објавиме дека сопругот на државната секретарка, Мартин Клинчаров, кој ги добивал тендерите во Министерството на Андоновски, е жесток поддржувач на Мицкоски и ДПМНЕ. На неговиот профил на Фејсбук може да се види дека учествувал на партиски состаноци во Белата палата, за што објавувал и слики. Клинчаров го има и по штабовите на ДПМНЕ, по општинските комитети, со градоначалници, пратеници и други функционери од владеачката партија. Во своите објави, Клинчаров жестоко го брани Мицкоски, откако што самиот вели бардовите на новинарството. Ова, почитувани, е потврда дека станува збор не само за семејна, туку и за партиска поврзаност, директен линк и со ДПМНЕ. Ете каде завршуваат парите на граѓаните. Првиот чекор на Државната комисија за спречување корупција е во вистинска насока, но сега е на ред завршница на предметот, но и вклучување на јавното обвинителство. Правдата мора да биде задоволена.